На само неколку минути пред истекувањето на регуларниот рок за затварање на гласачките места во 19 часот, екипата на Ирис телевизија се наоѓа на гласачкото место 2300. Разговараме со претседателката на избирачкиот одбор, госпоѓа Билјана Цоневска-Гуњовска. Да ни кажете, веќе сме при крај со гласањето, како, дали се исполнети оние законски услови, дали гласачките кутии ќе бидат затворени точно во 19 часот и што ќе следи понатаму? Па, значи, отворивме сабајле на време во 7 часот. Значи, нашето избирачко место има вкупно 758 избирачи и досега гласале околу 588, што е голема излезност. Немавме никакви забелешки, ни од набљудувачите, ни од овластените претставници, значи регуларно ќе се затвори во 19 часот избирачкото место. Што потоа? Потоа следува пребројување на гласовите и потоа се доставува целокупниот изборен материјал до Општинска изборна комисија.